Поради вербален дуел со Дејан Блажевски во 87-та минута од натпреварот. И играта продолжува, а има дуел вербален помеѓу Барсегјан и Степјановиќ. Сега одново Барсегјан. Ставрев свири крај. Работнички ја забележува првата победа во пролетниот дел од шампионатот, а Вардар го запишува првиот пораз. 2:1 конечниот резултат. Уште во 6-та минута Работнички имаше убедлива предност од 2:0. Најпрво Херера погоди во асистенција на Ангелов, а потоа и Ангелов се запиша во листата на стрелци во 6-та минута. Конечните 2:1 ги постави Попов по одличниот центаршут од корнер на Блажевски за конечни 2:1. Ќе ја видиме и статистиката на овој натпревар. Го гледаме почесниот погодок на тимот на Вардар во 78-та минута. Дело на Горан Попов. Голема е радоста на избраниците на Горан Станковски. 7 шутеви на Работнички, вкупно 14 на Вардар во рамките на голот.